Живееме во општество каде младите се обезличени и поделени. Односно, правата кои ги имаат и вниманието кое им се посветува е беззначено. Младите си заминуваат, бидејќи она што им го нуди власта е бесперспективност, сиромаштија и невработеност. Социјалдемократската младина од Куманово не може да биде нем набљудувач на овие поразителни состојби. Затоа, денес ќе потсетиме на мерките од програмата на СДСМ, кои имаат за цел да го вратат достоинството кај младите и да ги задржат во нашата земја. СДСМ ќе го врати образованието на вистински патеки. Ќе се укине екстерното оценување и на вистински начин ќе се вреднува трудот на професорите и знаењето на учениците. Наместо административни формалности ќе се врати непосредната меѓу ученик, професор, родител. Финансиска поддршка за сите работодавци, кои ќе обезбедат пракса за студенти во текот на летото. За младите кои се невработени ќе биде обезбедена финансиска поддршка за стажирање од 3 месеци, при што работодавецот ќе биде обврзан барем 20% од практикантите да задржи на работа. Работодавачот кој за прв пат ќе вработи млад човек ќе биде ослободен од плаќање на придонеси во првата година, а ќе биде должен тие лица што ги вработил да ги задржи барем 2 години на работа. Ова се дел од мерките кои нудат полесно вработување за младите по завршување на образованието. А оние млади што ќе имаат добра бизнис идеја, преку бизнис инкубаторите ќе може да добијат 10.000 евра неповратни средства. Младите од Македонија заслужуваат многу повеќе. А ние ја преземаме обврската да застанеме на браникот за нивните интереси и права и ги повикуваме сите да ни се приклучат во мисијата за спас на нашата татковина.